Екстремно ниските јануарски температури ја зголемија побарувачката на чаеви, особено лековитите и ароматични тревки, кои ги собираат и продаваат локалните собирачи на осоговието. Иако денеска температурата на воздухот не надмина 5 степени, на градскиот пазар во Кочани по студено време десетина видови чаеви нудеше оризарката Добринка, која ги собирала изминатото лето. Пресека идеме, собираме ги, там по-високото тука се прскат, не са убави. Дали се лековити чаевите? Па и комаи лековити са. Я секој... Што имате овде чаеви? Кои врсти на чаеви ги имате? Има жът кантарион, црвен кантарион, ајдучка трева, майчина душица, липа, констиопаш. Това е нас. Кои чаи немного го бараат граѓаните? Мајчина душичка. Мајчина душичка највеќе тражат. И липата е кантариона. Така. На пример, има ли од кашлица чај? Пони сите се за од кашлица. Да. Температура или нешто друго? Има риен, ново мента има. Купуваат ли кочанчени чај? Купуваат. Ја 2-3 пазара носам, бера се ги за мене ка. Да. Ке остане малку повеќе. Ама остава си за мене, баш да. Колку ми треба, ако живеја до годин, да. Па ќе си наверам. Да. Има ли, колку се дозира, колку се става чај за да се направи, например, на кило или 2 кило вода, 2 литра вода? Што знам, зависи како ставиш. Не, ја, според желба? Ја по-много не ставам, по-помалку се ставам. Да. И со што се пие чај? Со шекер, со мед? Ја со... Шекер. Како што самата вели, живее од пензија од 12.000 денари, но бидејќи тие пари не истигнуваат, лете собира чаеви по пресечките ридови. Нема голема заработувачка, ама како што вели, подобро е да работи нешто отколку залудно да седи. Штета е што помладите не се занимаваат со собирање на лековити треви и чаеви, бидејќи осоговските планини изобилуваат со нив, растат во чиста средина и се мош неквалитетни.